држави во кои е најтешко да се добие државјанство. И додека некои земји се целосно отворени за имигранти, други имаат строги услови за преминување на границата и уште потешки услови за добивање државјанство. Ова се 6 земји во кои е најтешко да се добие државјанство. Ватикан е најмалата суверена држава во светот, дом на само 800 луѓе, од кои 450 имаат државјанство. Може да станете граѓанин на 4 начини: со тоа што сте кардинал на Римокатоличката црква што живее во Рим или Ватикан, дипломат на Светата столица или лице чија професија бара живеење во Ватикан, како на пример член на швајцарската гарда. Последниот начин на стекнување државјанство е да се добие посебно одобрение или да се биде во брак со државјанин на Ватикан. Меѓутоа, како што може да се види од примерот на припадниците на швајцарската гарда, што им завршува должноста, го губат државјанството. За да станете полноправно државјанин на Кина, треба да имате роднини со постојан престој таму или некоја легитимна причина да станете кинески државјанин. Неопходен услов е да живеете во Кина неколку години, но бројот на години не е наведен. Иако теоретски е можно да се добие државјанство, во пракса е многу тешко. За јапонското државјанство прво мора да се откажете од родното, да живеете во Јапонија 5 години, да поминете детална проверка и интервјуа. Самата процедура може да трае со години. Ако мајката е државјанин на Катар, а таткото не е, лицето родено таму нема државјанство на таа земја. А ако сакате да станете државјанин на Катар, а сте странец, тогаш треба да живеете таму 25 години и да не ја напуштите земјата повеќе од 2 последователни месеци. За државјанство во Лихтенштеин треба да живеете во таа земја дури 30 години. Ако некој е по 20 години, секоја година се брои како 2, а ако сте во брак со државјанин на таа земја, процесот се скратува на 5 години. Постои можност жителите на одредена општина да гласаат за доделување државјанство по само 10 години живење во тоа место. При тоа треба да се откажете од претходното државјанство. Според законот на Обединетите Арапски Емирати, странските државјани можат да аплицираат за државјанство по 30 години живот во Емиратите. Меѓутоа, ако некој е од Оман, Катар или Бахрейн, периодот е 3 години, а луѓето од арапско потекло може да се пријават по 7 години. Доколку и двајцата родители се од Емиратите, можете веднаш да аплицирате. Ако мајката е од Емиратите, а таткото не, државјанството не се доделува автоматски. Во Кувајт, за да стекнете државјанство, треба да живеете во земјата најмалку 20 години, а тој период се намалува на 15 години ако барателот е од арапска земја или барателот е жена во брак со маж од Кувајт. Апликантот мора течно да зборува арапски и да е од исламска вероисповед. Оние кои го прифатили исламот од друга религија мора да ја практикуваат таа религија најмалку 5 години. Има само еден пат до државјанство во Саудиска Арабија, да се омажите за саудиски државјанин. И после тоа постои можност барањето, особено за оние кои не се од исламска вероисповед, да биде одбиено. Швајцарија, Бутан, Јужна Кореја, Австрија, Германија и Соединетите Американски држави се исто така на списокот на земји каде што е тешко да се добие државјанство, иако Германија во последно време донесе закон со кој тие мерки се ублажуваат.